Што претставува бод? Додека го градите вашиот Forever бизнис, често ќе го слушате терминот бод, кој го употребуваме за да ги објасниме барањата за различни постигнувања или програми во маркетинг планот. Што претставува бод? Бод е внатрешната валута на Forever која ви дозволува да градите глобален бизнис без да се грижите за девизниот курс. Ова дава еднакви можности за секој, насекаде во светот, да го постигне сето она што компанијата го предлага. Секоја земја во која работи Forever ја одредува вредноста на еден бод. Во Македонија, вредноста на еден бод е околу 17.500 денари. Ова е паричната вредност на бодот по цени за крајни клиенти. Секој производ има своја вредност во бодови, поврзана со неговата продажна цена. На пример, клиентската цена на гелот од алое вера е 1780 денари. За да ги одредиме бодовите, ајде да ја поделиме цената со паричната вредност на еден бод. Вредноста на гелот од алое вера во бодови е 0,101. Да пробаме уште еднаш. Клиентската цена на Клин 9 е 10.580 денари. За да ги одредиме бодовите, да ја поделиме цената со паричната вредност на еден бод. Вредноста на Клин 9 во бодови е 0,670. Овие вредности не се менуваат со промена на курсовите. Сега, откако ја разбравте вредноста на бодовите и како таа се пресметува за секој производ, ајде да зборуваме и за тоа каква улога играат тие во маркетинг планот. Четирите бодови месечно се дисциплина за градење на бизнис, поставена во основата на маркетинг планот на Forever. Секој сопственик на Forever бизнис кој реализирал продажби за четири бодови месечно има статус активен. Да бидеш активен ти дозволува да го отклучиш полниот потенцијал за доходи на маркетинг планот и неговите основни програми, како и да добиваш бонуси од групите. Еден од четирите бодови барани за активност треба да биде од лични порачки или од продажба на клиенти. Останатите три бодови може да се од активноста на вашите новус клиенти. Ова ви овозможува да ги реализирате четирите бодови месечно на различни начини, во зависност од тоа дали градите бизнис од продажби или тим. Ако го развиете бизнисот со навика на четирите бодови месечно и го научите вашиот тим да го прави истото, не само што ќе умеете да зборувате за моќта на производите и ќе знаете како да им ги предлагате на вашите клиенти, туку тоа и ќе ви помогне да си создадете силен и стабилен бизнис. Иако ова може да изгледа како комплициран концепт на почетокот, разбирањето на бодовите и важноста да се биде активен брзо ќе стане интуитивен дел од градењето на вашиот бизнис.